За сезоната на одмори да не биде и сезона на големи проблеми, секторот за внатрешни работи Штип со препораки и апели до граѓаните како да се заштитат. Во делот на заштита од кражби, полицијата препорачува заклучување на влезните врати, вратите од терасите, балконите, гаражите и подрумите, внесување на вредни предмети во соодветни простории, а особено да бидат внимателни при користење на социјалните мрежи, односно да не постираат слики и места каде престојуваат, бидејќи тие се вистински извор на информации за крадците каде можат слободно да оперираат, односно можат да станат лесен плен на кражба. Освен од кражби, опасност демни и во сообраќајот, затоа потребна е одговорност и тука. Да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да ја приспособат брзината на движење кон условите и состојбата на патот, да возат одморени, да не употребуваат алкохол кога управуваат возило, да не престигнуваат на непрописни места, да ги носат важечките дозволи. Минатата година, кога во прашање беа пожарите, регионот помина многу лошо. Затоа сега гласно се апелира на одговорност. Предупредуваме граѓаните да не фрлаат од пушоци од цигари и при движење во шуми и на отворен простор да не палат оган поради опасност од предизвикување на пожари. Сите безбедностни настани и појави можат да ги пријават на телефонските броеви 192 и 112. Статистиката на секторот за внатрешни работи покажува дека со одговорно однесување и превентивно делување на сите чинители, резултатите се евидентни. Вкупниот криминал на подрачјето на СВР Штип за изминатите 6 месеци од 2022 година бележи намалување од 10%. Во делот на недозволената трговија со дрога се поднесени 41 кривична пријава, при што запленети се 88,4 килограми марихуана и 117 грама хероин и 35 грама кокаин. Постигната е ефикасност од 36% во расветлувањето на тешките кражби и 50% кај кривичните дела разбойништво. Јавниот ред и мир во изминатите 6 месеци бележи намалување кај пријавените прекршоци за 7%. Во областта на сообраќајот има намалување за 33% во сообраќајните несреќи со загинати лица.